Papa Caliaga. Какво убави на рани това пито. Дуня, Дуня, Ялан Дуня. Помина нашето кардаш, полни очи, празни раце. Революционерен комитет и извръшниот совет, што пред малко го избра народните представници. Вие честитам слободата и републиката. Да живее републиката! Да живее! Ура за републиката! Ура! Да живее слободата! Да живее! Де македонци, народе сме пак, за да освободиме. Така е, мили мои браќа и сестри, нека чуе сиот свет. Македонија слободна ќе биде. Во името на слободата, во името на човечките правдини, ние кренавме пушка в рака. Ние ставивме глава в торба, зашто не можевме повеќе да ја трпиме тиранијата на царските бегови ефенди и паши. Не за ситноста на богатите и силните, и власи, и албанци, и муслимани, со кои од дедо и прадедо си живееме како брајке на оваа земја и се прехрануваме со крвава пот. Ние, револуционерите, под клетва дигнавме пушка и на нашето црвено од крв знаме запишавме смрт или слобода, имотот, верата и честа, за да ги сечиме ноктите на балканските и на европските империалистички хени, што сакаа да не расчерви на Македонија на пуста пустина. Ние веќе го кренавме тоа свето црвено знаме
и назад враќање нема. Така е! Да живе слободата! Да живе! Републиката! Да живе! Смелте што рече онај голтар од балкон, богатите го довеле народот до питачки стап. И кој се тие злостовници? Кој? Ние, јас и тој. А што мислиш, Косте, да се собереме сите чорбаджи, па да појдеме право кај Карев? Не. Нема држава без пари да му речеме. Да, складаме си има мрзнато сумот, со пито полесно човек може да се разбере. Парем ќе знаеш на што си, ако ти рече пеки, ќе знаеш дека така ќе биде. Или пак ќе ти изцуе и маскара ќе да рапи. Каде сте се стегнали овакаве, браќе? Во главниот штаб. Далеку, бога ми, далеку. Внимавајте од бушевача шманата му. Баш и бозуци сноват на секад. Добро, добро. Ај со здраве. Ај со здраве. Се протуди народов од играње. Се весела, синко. Слободија. Кашко су, да ти јалам врепиту! Боза слака! Ще го разбоем, пито от паца! Чудно ми, чудо, ќе го разбоеш пито. Разбоем го ванце от паца, ако си имаш. Жими Бога, ќе го разбоем! Жими Бога! Ќе ги разбоеш ти, море саце. Не би ни будала. Имаме работа. Треба жито да се собира. Работа, работа! А врутре ќе останат фурните без леп. Андро, имаш плечи, можеш да носиш. Доста час ќе носи. Што ти погледаш? Ајде со мене. Оставија намира девојката пре суртуче. Има кој неа да ја води на оро. Вери го ти нема. Абе, трни се ме пре малко, Маријано. Почекај, кога друг па ти видиме ваков се и види. Е, ајде, ајде. Е, бати, среќен на чавче, бати. А Лјабакот вели, ова не е свадба, туку глада. Јас ти реков да му кажеш на Карев, не на Лјабакот. А Лјабакот многу знае што е тоа кадро. Спомен за веким ту век море, еј! Разбираш ли човек? Фурните на Кире Ангелов, Тода и Сандеве ке работат. Ги мобилизирахме. Сиромасите ке добијат жито бесплатно, додека поимотните ќе го платат житото. Низ градот тргна и групите за реквизиција. Се што ќе земаме на расписка. Еви расписки веќе направивме. Добро е. Само некои поголеми резерви на храна во градот нема, Никола. Трговците чекаа на вршитба. Ќе дадете наредба по селата веднаш да почне вршитбата. Сите селани што во четите нени се кој знае колку потребни. Пуштете ги, нека си одат. Дреновчани се. Напредјаваат екрем и јунц. Дали ба тргнале на пазар или на грабеж во куша? Може би не знаат дека градот е ослободен, војводе.
позиција! Ќе ги пуштиме што поблиску. Јас прв ќе стрелам. Е, не ќе ми избега сега екре мамичето него Арамско. Дали ба некој големо зло ти има сторено војво? Не мене, Климе. На народот му дотрем за спомен го оцече уото. На Джаку Бедин и кола им ги скопа очите. Не жени! Јас прв ќе пукам. Колку доброволци се пријавија денеска? 180 началнику. Ги распореди во група од по 8 до 10 души. Оловни предмети да не заборавите. Ќе требаат за куршуми. Од се што ни е потребно. Сега за сега најмногу ни треба храна и муниција. Даскале, мора да се обнови работата во лерницата. И пушкарниците да проработат. Секоја пушка што е расипана треба да се поправи. Разбирам, војводо. Сепак, најпрво треба да се реши прашањето за исхраната. Ајде ви, јуни таму помогни го. Е биде, биде гранда, биде. Ајде, ајде те помогни. Ајде момци. Здравожива Маро. О, здравожива се двојце. Осми дани е среќна слободата. Среќна и долговечна. Како си ми ти, ќерко? Да не нешто лошо си има случено со Орце. Сите требаат раменици, никој не го видел. Ништо се нема случено. Е, ти гледаш, жив и здрав. А сега бе? Вистина, баба Мара? Вистина, ќерко, малко нешто го закачило за раката, ма ќе му помине. Како на кутре ќе му помине. Ти благодарам за абиру, баба Мара. Ама бакнеш од за Орце да се го чуваш. Моминските бакнежи се како мевлем за момчињата. Ајде, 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 не срами ми се. Ајде, и тај на болница да си го видиш, момче. Ајде, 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 баба јуна кој мора. Веќе го запали ова џема. Ајде, пали. Сврши си ромаштијата. Бре, бре, световна вистина ти бил тркало. Час си ми речеше дека денеска ќе ги гориме трцерите, ќе мислам дека е луд. Ајде, фрли го. Бог добро, синко. Каде да го најдам Јордан Пиперка? Се во цер. Од каде си ти, синко? Од Крушево. Цели, нека ви е алон. И Демир Хисарско е слободно. Нека ни е среќна и долговечна слободата. Ене го Јордан Пиперката. Војводо, гласникот Крушево. Што е? Крушево го ослободиле. Орли! Орли сте вие, Крушевчани! Хајде, момче, хај мене се спи. А, не, не, одам во Смилево, во главниот штаб. Така ли? Тогаш оди. Многу здравје на Карев и Фриту. До гледање! Хајде! Мајсто здравје! Oh, stop it!
ке биде Карев? Карев. Карев се знае. Карев е на сите. И наши, бре, слепец. За не гледаш дека комитите се радуваат. И да се наши, като мислиш, не дал, закача. Не да направят търба, като мират. Кањето без потреба најстрого да се забрани. Доста беше весело. Нам секој куршум ни е поскапио злато, ние го фрламе во ветер. Ајде, бак. Давај. Наредбата веднаш да ја пренесеш до сите војводи. И секој што ќе се огреши, ќе одговора пред револуционерниот суд. Разбирам, војводо. Не фатија на спијање како пилци. Пуја, зак! Фатија! Не фатија, не фатија. Как? Пријаници. Трамолепци. Ами ти, бе, Айредин, кога си знаело ти јаурите, ке го креваат Байрак. Зошто не пуштамше Есемина Аскер да ја собираат вергијата по села? Јас имав специјална задача. Ајде, бре, специјална. Да грабате ѓаурки со јаја по крај. О, тебе те боли, а? Не успеа да извлечеш уште некоја лиричка од татко ја. Ти се лизбе липчев, а? За ѓаурка теч не ми е гајре, а за парите кола е работа. Само сакам да ти кажам, да го чујат и да го разберат, еве сиве овие што се овде. Пратив ли аз два пати по тебе, Адер, да дојдеш ти камине во Ичуматот? Пратив? Така ли беше, татјо? А? Пратив? Така беше. И два пати ги викав, и него јаја. Мајта псигра со мене. А? Кој е тогаш виновен за себе ова гоженица што стана во градот? Кој? Кој? Ти! Тој! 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 Аз бе сикмен дирани мојам ве... Чаја, кај бе, пусти по Не го прашај го, мајстор Димо. Тој е виновен за се лошо што стана во градов. Тој со јаја е грабна керка му на Кушулозе. Тој сакаше да ги стрепа сите градски првенци. Тој! Јас не знам кој е виновен. Се друго ќе го каже зборот. Народниот суд. Пред него. Правдајте се, не пред... Народен суд. Народен? Демек, народот ќе суди. Е, така некако. Ашкос, далеко ќе ја дотерате, мајстор Димо. Далеко. Свестете се, луѓе, да сум јас на ваше место. На колена ќе го молам султанот за прочка. На колена. Место важно да ти кажа. Ај, сиктер, бе, кодаш? Сите новодојдени комити началнику се вооружени, облечени и спремни за борба. Добар ден!
Еш то веселба мудривме. То чавчо ти бил голем другар. Слушай, Питер. Ако го ослободивме Крушево, все още не сме ослободили Македонија. Нам доправа работа и борба ни престоја, тебе те чекаме повеќе од час и половина. Јас не сум ученик и не дозволам да ми се држат предавање, Никола. Питу, седи некој ден могуќе. Кој како од нас се однесва, тоа е веќе наша заедничка работа. Да ти објаснам, Никола. Нема што да ми објаснуваш. Се е јасно. Добро, Жандро. Паша веќе пристигна. Ружди Паша. Е овој ким го Мицко. Ти се многу години, Омер Ружди Паша. Добре ли дојде во Битола? Журналист! Сакан, сакан. Буйрунус, Ефенди. Буйрунус, Буйрунус, Буйрунус. Кој е ова, Ефенди? Австро-унгарскиот консул. Леле, што резил ке сториш ако не го пушташе? Од каде да знам јас кој е? Како бре, од каде да знаеш? Па за не гледаш дека има цилиндр на главата? Разбирам. Валијата ќе ве повика штом ќе биде подобар. Пожелувам што побргу да оздрави. Врските се прекинати со Крушево, Кичево, Дебар, Охрид, Прилеп, Лерини и Костурско. Доста, доста, Кемал Ефенди. Се ми е јасно. Ги сече телефонските слобови Омер Ружди Паша. Ги палат чифриците. На запад од Вардар не функционира ни една линија. Но, тоа ништо не значи, ве уверувам. Брзо ќе воспоставиме врска. Сен. Не те разбирам, Кемал Ефенди. Толку градови од сече. Пругата Скопје Солун. Се уште функционира со мали прекини. Има урнати мостови, но ги поправаме. По се изгледа Омер Ружди Паша. Само битолскиот вилајет масовно се крена. А комитите во ваква положба брзо ќе ги средиме. Не умри коњу до зелена трева. Он? На Аллах! Да му се молиме, велико. Да. Друго не ми останува. Народ ја тоа, Омер Ружди Паша. Не, шега. Секој само да плукне ќе се удариме. Копје!
Убавина за убавина. Забележувате ли, екселенцио, вечерва нема ни еден турски офицер? Тоа ги потврдува моите информации. Султан Хамид губи. Да, да, и јас мислам така. Тоа ќе биде непријатно за свите нас. А и валијата сомнително се држи. Денес одби да ме прими поради болест. Дипломатска болест. Нали? Да, да, посе изгледа. Страна да ги заниша темелите на империјата. Гнилата крушка сама паѓа, не й треба ветер. Крушката ја нагреза црв, господине конзул. Ја нагреза нивната организација. Внатрешна македонска револуционерна организација. Какво помпезно име. Цели 10 години како ријат. На здравје! На здравје, екселенцији. Мој дами, на здравје. Екселенци, драги мои дами, морам да одам. Таква е нашата работа. Брати, сестрце моје, ја жду ти бија. Добра ноќ. Добра ноќ. Нервите, господин конзул. И ние седиме овде, почитуван колега, во оваа кочина и чекаме од нас да направат плескавици во свој ориентален стил. Тоа е неиздржливо. Јас наистина не можам повеќе да издржам. Смирете се, колега, бе, молам, седнете. Тоа не е наша работа. Во санието е внатрешен проблем на Турција. Имајте го тоа предвид. Седнете. Вие можете да останете, јас си одам. Дали сте расположени за една мала прошетка, сеньорина? О,
Sa zadovoljstvom, ekscelencija. Spiješ, mila. Docna je. Loši vesti, mila. Mojte informacije se pokaže apsolutno točni. Se nadevam deka gospodin od ministerke znaje da gi ceni mojte zasluge. I ja ski cenam vašite zasluge, ekscelencije. Da? Нерви! Сите започнафе да ги губиме нервите. Ти не разбираш во каква ситуација сум јас, па тоа е страшно за Бог. Пие! Боже, чувај! Гнијам во оваа дупка и чекам секоја ноќ господинот конзул да се врати взори со важни информации добиени в кревет. Каква жртва мундије! Тоа не е точно. Тоа е интрига, мила. Интрига. Циркузан! Судено да поживе силомашка. Чедо, мајки, чедо! Чедо! Не мене, не плачи! Не, Арно, штом Господ вака су. Има ли душа ли срце, тој твој Господ? Не хули на Бога, Чавче. Ние луѓето сме малечки да го разбереме. Сима некој е сар тој. Долго ќе го зема, што знаеш? Денеска, чекай таму. Чисто стави, ја види го ова. Да, да. Партал си е сторил. Слушай, како што ги собра фурнаджиите, сарачите и пушкарите, па сите одеднаш да помогнеме и некое ново шејче да ви слушиме. Ај. Ще им кажам. Ај. Ми е од кина, од срцето Стојанка чеде. Ја убија Стојанка. Ајде, не можам сега.
Čapče, poveri. Soberi neku koamali i nose to od mazata sve što ostanalo. Od narod došlo, za narod otišlo. Kako ste mi čovači? Bez bile petleto, da neska ne vipe kako što treba. Nekako ste mi pokisnati. Ne krevaj se na golemu maru, ti može nisko da padneš. Pa. Ti oko za sreće i za mnogo godini da nije. Zapisu, dočekam. Ko dočekam, ko dočekam. Ajde, povelite gore. Nikola i Pitu tuku što ne stignale. Ja si baba Mara donesat me nešto za jadenje da se proveselim malo. Ajde, ajde. Ajde, da mu se izraduvaš na čedoto. I da bi za dolgo da mi ti ostanemo kućala. Volaj ti. Da si mi zdrava i živa, sestra. Amin. Amin. A vije ve? Vije ubajna baba, si izraduvavte li na tato, a? Si izraduvavte? Ubajte. Mori Maro, skoro 4 godine ne se pribral to. Pa duri, decata ne mogli da se go prepoznat. Ženi, da vi kažem, ako večerva ne se napijem, niko špoćevo životot nema da se napija. Što je što se smeta? Močlovci ni zajedni. Takaj će se veselimo i će peme što durni od Stambul ima da se čuje. Pa neka pukna tu šmani, da. Ajde, ajde, babi, prvite, prvite. Tako. Ajde, da si igrame tu nekada počekame. Соболицата, што можеше да се стори, веќе сторихме. Сите ранети се преврзани. Петмина, не знам дали ќе преживеат. Доктор Димко и доктор Бател се там. Од вечерва, во болницата ќе спијам и јас. Bara voda. Mu dadoa i pak se izgubi. Mladi ste vi, čedo, će prezdravite. Slušajte što vi velite, tka Ilijica. Je štavot, dete? Ne, tuka je Republikata, striko. Štavot je na gumenje. Ama jas ne varam Republikata. Tuko karem go varam. Jurčin me praća. Пред малку Дреновчани ги одбивне, началнику. А сега Норовчани наближуваат. Јурчин порача да пратише на чета... Куклина, ќе пратиме. Андреа! Пој, началнику. Нешто да те прашам, Никола. Повели се, Куклина. Таши? Градов и целиот наш реон цврсто ги држиме. Ама што се случува со другите градови? Што се случува со Прилеп, со Битола, со Охрид? Успеа ли во Станијево? Не сме ли ти најдобро знаеш? За сега не знам, Стрико Климе. Куририте се уште не се вратили. Но јас верувам дека не сме сами. Петар Ацифе во Прилепско, Јордан Пиперката во Демирхисарско, Георги Сугре во Битолско, Чекаларов во Костроско. Нив барем добро ги знам. Тие сигурно не останале поназад од нас. Од твојата уста во Божји уши, Свети Илија да ни помага и да не чува. Држете ги! Ги сакам живи! Сец! Сец!
Дала, бре, джебе. Писмо. Гледам дека е писмо, бре, да му... Туку кажи ми ти мене кој ти го дал ова писмо и кому го го носиш. Карев ми го дали. Но сам... Таци, та? Шите! Браќа земјаци и мили комши. Ние крушеви од неговите хитни села. Без разлика на вера, народност, пол и убедување. Не можејќи веќе да ја трпиме тиранијата на жените за крв и гланите за човечко месо муртати што гледаат и нас и вас да ја дотераат до нож. Досто лажеш, бра? Јас да ми продаваш. Слушај, јас тебе ке те водам Валдинци. Кај Сулейман Ефенди, тој ќе го препее писмото. Па тогаш јас и ти ке разговараме. Борете го! Од приле похлити битула не верувам брзо да се пробијат. Ќе ги пресретнат реонските и селските чети. Ако не стигне војската брзо... Не се подол од нас, Тодоре. Ќе ги суредат и тие како што и ние ги суредив. Реков дека растојанието меѓу Кичево и Крушево е најмало питу. Треба да се префрли само планината. Не реков ништо лошо за кичевчани. Треба да се засилат сите групи што го обезбедуваат градот. Четата на Питу и понатаму нека остане во резерва. Мора да бидеме спремни за се. А јас верувам дека и пораката што ја испративме до муслиманските села нема да остане без одглас. Ние сме должни не само да им објасниме, туку на дело да им докажеме дека не се бориме проша заедничка мајка. Мрша сме ние за нив, Никола, мрша, а не браќа. Ќе не расчерачат само да можат. Затоа велам, тупаница за нив треба, тупаница, па право в муцка, а не приказни. Никола има право, Пито. И да го повикаме сиромашното турско население под бајракот на заедничката татковина, како што под него застанаа власите, албанците, сите. Како што... Целиваме, викнете ги, ќе се прегрануваме и ќе се целиваме. Седна си ора. Не може. Имаме уште работа. Не избирајки средства, веднаш и безмилосно да се задуши во станието. Утре во Прилеп, од Приштина пристигнува Бахтијар Паша, Хилми Паша. Повели, Валентин. Веднаш да се задуши во станието. Задушете го, господа! Вие сте војници! Тоа ви е работа! Задушете го! Тоа ви е работа! Смирете се, Вали ефенди. Овие тешки часови мораме да си ги контролираме нервите. Донесете го! Разбирам! Вали ефенди, австрискиот конзул моли да го примите. Ами сега? На сета белја и овие белосветски сватови. Јаваш, Вали ефенди, јаваш и содикат. Мораш да бидеш мош невнимателен со конзулите. А што сакаш? Да пукне резил по Европа за востанието на ѓаурите? По тоа веднаш ќе ти летне фесот од главата. Во право си, паша ефенди. Зато со ум и со тикач.
Кажете му на господинот австро-унгарски конзул дека валијата не се чувствува добро и дека тој самиот ќе го повика која ќе биде потреба. Пеки пешам. Да ти се многу години, паша, ефенди. Слушајте, вели. Обезбедувањето на Битола ќе го преземеш ти со твојата полиција. Разбира. Војска во градот коли не остана. Ако комитите во градот... Валија, ти. Меднашна работа. Разбира, во меру жди паша. Треба. Се разбира. Од згора. Агата и мила мамо, душо сгата чета. Дај ми, дај ми, ај мила мамо, душо сгата чета. Народот, а? Ех, јунак, и во борбите, и овде, мавај, мавај, мавај. Добро. Е, даскале. Сврши нашето војување. А сега овде, пак, чук-чук. Да. Само ги нема Нуне и Орце. Јас ќе да бев со Паце Кајнив. Орце ќе се излече, ама Нуне, тешко. Треба да се оперира. Тоа ние не можеме да го ставиме овде. Куршумот го повредил мозокот. Да си одам, Орце. Карев, дојте. Седи, седи, докторот те пушти. Седи. Карев, Карев. Здраво. Здраво, Орце. Како си? Добро, началник, можеше полоше да сврши. Малку нога. Јунак си ти, Орце, јунак. Кога ќе излезеш од болница, да се јавиш кај мене. Во мојата чета. Благодарам, војвода. Уште малку и сосема ќе ти оздравее, мамчево. Уште малку. Докторе, зошто не соберете едно 20-тина девојчини како Јан? Да ги научите да преврзуваат ранети. Сакаш да станеш болничарка? Сак. Имаш право, Никола. И нам ни треба помош. Да ми се лутиш, Никола? Не, ти се лутам, Пипа. Само, треба веќе еднаш да сватиме дека не сме повеќе в планина. Туку в град меѓу луѓе што го следат и ценат нашето однесување. Според нас и нашето однесување, тие ќе си создават мислење и за ова што го правим. Зошто да се чудат или да не узборуваат луѓето? Чершијата само тоа го чека. Уште првиот ден Пито и Кареш се скарале. Тоа не е добро и за двајцата. Не можев да се здржам. Толку долго се стегавме. Слушаш колку убаво пеат? Ајде дома, бре, срцоци! Човек од вас не може око да склопи! Не викај, мори, тетка Тано! Што е тоа викање, а? Денес е празник, голем празник! Поголем од Великден. И вие разбирате од вера, суртуци. Не викај, ќе огради се ше, вака ќе станеш куку ченѓи. Јас сум тоа та треста. Јас сум нашла со кого да се расправам. Јас морам да си одам, Ванчо. Ке ме наклевете на татко ми. Сите ќе си одиме, паци. Јас сум вече во дежурен. Ти го... Никола! Браво, Цавче. Браво. Добро вечер. Добро вечер. Жената има право. Време е за спијање.
Не треба да им задавате на логите. А и утре сите работа не чека. Айде, добра ноќ! Добра ноќ! Добра ноќ! Ми се чини баги задосливме. Нема га иле, че не разберат. Питојца од секогаш имала разбирање за моите работи. Јадете ми, Филиња, јадете ми. Ајде, јади, Машто. Тува и тие, јадете ми, јадете ми. А, кафето Стаса, невесто. Господај ти, невесто. Не си заборајала какво кафе ти? Не се заборавали тоа, Пито. Повели. Големи да поразнат како тато. Лични ми ти се, лични. Повели Бабо Марц, сполајте место, сполајте. Јадете, пилина моји, јадете! Јадете големи да ми пораснете. Ела ти, моје сугарче. Ела, кај тато, оп! Ајде, ајде, ајде. Стрелај право, ставам, стрелај, така. Немој во Чичко Никола, немој после нема кој да ги треби разбойниците и богаташи. Пукај, пукај, ставам, сине, ај така. Ајде. Учи го на нешто друго, детето му репиту. Не на пиштоли. Доста ни беа крво и несреќи. Крушата под круша паѓа, бабо Маро. Така е, ајде. Така е, синко. Еве, еве, сабјата. На нешто арно треба да се учат децата. Еве, ајде. Пуф, пуф, пуф. Еве, мене за тебе поголемата сабја. Не, не, ја сум. Ти си поголем. Ама ти богаче, хадиш ќе станеш поголем. Ајде, маш, ајде. Ајде, ајде, чеп. Што си се замислила, мори мајч? Син ти е тука, пушти срце. Ништо, синко. Се радувам што те гледам здрав и жив. За нас, мајките, нема поголема радост, както е. Така. Чедото не си го имам видено скоро 4 години. Те печелба, те сургум во Анадолија. Па комита, а? Беше на пречекот, тетко. Не, керко. Немаше човек што не рече блазе си и на таа мајка што родила таков јунак. Коцо, не продавај му боја на бојаджо, ја ги знам јас тие марифети. Право да ти кажам, Пито, и јас ти завидува. Белко е народ, цвеќе. Кај се најде толку цвеќе во ова наше граче. Просто да не веруваш. Цвеќе цвеќина не забележува, деца. Немој така, бабо Маро. Че не разгалите ептен, че ни се уорни дома, па после нема кој да војва в планина. А што вориш ти, Никола? Така е. Така е. Така е, така е. Мачките не го локаат. И кучето да се урне, палите овде, нема дене. Што мислиш, ке гори ме? Ами што мислиш? Султанот не е будала да ги остави овие кокошкари сами да се печат во Крушево. Аскер ќе навали, моли. Па ќе видиме тогаш кој кого ќе суди. Ајде, ајде. Време е да си легнат децата, Питу. Ајде, мајчако. Ајде, и ти треба да се одмориш. Ева, сине. Ева, кај тато, ела, ламо, тато. Ајде, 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 што, не дири се, помине. Кога ќе се разбуди, дај му го чајчево да го испие. А само нека се раздани. Ништо, ќерко, ништо. Во лошото да си помогнем еден на друг, а во доброто секој знае да биде јунак. А и да ти кажам нешто.
Samo nemoj da si me izdala. Ne. Mašti, Sulejman. Što? Se izlekol sa Askerot od kasarnata. Na vistina? Živ i zdrav je. Se zasoldal v Aldanci. A na drugite Turci. Če im se sudi. Što možem ja da sturam za selo ovo sa vojnici, još što mi ostana sina nemoj. Ima nad, ide da komiti. A i da se pomalku im se smačil takov skotski život, pa sedno ime, da li će zaginati ili ne. S onim najdobro je da se spogodime nekako. So dobro, so kroce, ako se može. A ako ne, da begame site neke prilep, dodeke ima ušte vreme. Sinan Efendi! Ovo Sinan Efendi! Ko je? Ja sam Ekrem. Što se kaže? Pomita pativ me od Kruševa, Sulejman Efendi. Dovedi ga vamo. Ajde, bre, ajde, leđao. Ajde, bre. Dobro. Не лаже комитета. Крушевчани аберни праќаат да се кренеме заедно со нив против зулумкарите и јанкеседжиите што ја разграваат црштината. А ако не сакаме, барем да не се заортачуваме со душманите и да не правиме зулуми по рисијанските сели. Толку е, Креме Ефенди. Почекај барем Сулејмана Ефенди да ни го допее писмото. Јог джанам, ја сортак со комита не станувам! Јасер! Слушай, момче, на Крушевца ни да им кажеш. Писмото што ни го пратиме, изутрина го прочитаме пред сите во джамијата. Го пратиме и во другите села. Ние сме мирни и сиромашни луѓе. Сакаме со вас во мир и слога да живееме. Како што сме живееле од дедо предето. Бравата страна. Со здравје, браќа. Со здравје. Со здравје. Дај му го ова писмо на Каре. И речи му, иако го поразивте Сулејман Ефенди, тој сочувствува со вашата борба. Вашиот пат е тежок, но славен. Тоа е патот по кој сите народи стигнале до слободата. И замоли го, ако може, да ми ја прати униформата што ми остана во касарната. Ќе му кажам, Сулејман Ефенди. Чеки, чеки. Ти притрива. Благодарам. Со здравје, браќа. Со здравје. Со добро. Ајде, со здравје. Ајде. Ајде. Петар, пропус. Јас. Хај, и да му кажеш на татко ти дека житово е без пари. Дорач, Пенро. Име, измери. Богу ги ја. На две места по двој сипет. Јованов Коста. Јас. Хајде од. Андро, иде побрзај, ќе задоцниш. Е. Чавче вели дека те клане за поротник во судот. Ќе не запуста. Дојде од планина голи како пиштоли. Кожата ќе ни ја одерат. Ќе им тутнат на сиромасите по некој кило брашно, а другото се знае. Среќа во реке. Ако де, ако. Како ако, бе? Куршу мо ќе ни го теглат. Јаже околу врат ќе ни стават. Ајде, се здраве. Ајде. Ајде, се здраве. Здраве. Ти, бре, ти. Синот си го прати комица, стоката навреме си ја распродаде, лиричките си ги за... А книжувачиња? Кирчо? Вак ми книжулчиња. Ти дадо? А? Токата ни е зедо, книжулчиња ни дадо. Го.
Син ми вели, ке те судат. Мене да ме судат. Па зошто, бле, те шо? Мене да ме судат, па што кабае сум сторил јас? Кога дошли и на годеше. Ти си дала? Тишина! Слушай, Гогу, цело Крушево знае... Дух без храм и без чест! Дете од мајка е кабил да украде! За него 20 дена леле во чумотот. Коските ми ги здоби од мавање! Слушаш ли што мислат за тебе? Слушам. Ама ние сега ќе ти проштиме. Не сакаме радоста да си ја гасиме со тебе. А друг пат, ако проложиш вака, кожата ќе ти одериме. Со слама ќе ја наполниме плашило од тебе ќе направиме. Бегај дома! А, мара да дојде пред судот. Ја името ми го посрамот и јазек да је! Ти знаеш ти дека пато што си го одбрала не води на добро. Се резилиш себе си, го срамотиш и градот. Ну, ченге, та курва, да не си ја хрило мерак, а лао нека ти е, и тебе те стаја ја субиш. Шак нисе, чапче! Реши ме, хе! Реши ме! Реши ме, хе! Тишина, тишина, бе молам, тишина! А ти, Чавче, ако положиш да викаш, ќе ти избркам од судот. Жената се кае и друг пат нема да греши. Така ли е, Керка? Ајде, бегај дома. Протестирам! Вашите ги пуштате, а нас не осудите на смрт. И зошто? Затоа што си ја вршав на својата службена должност. Затоа што... Раката на Аллах е долга, секогу стигнува таа. Море, пуштете ме, пуштете до мамичето си, го разплачам. Миле, немај ме, повечиш вадро. Немај ме, пуштете. Јас сум крив, не стигна казната Божја, не трешти светилија на ден илин ден. Мишина! Мишина! Манеч така да зборува! Чујте ме, Крушевчани! Попладне, на гумење ќе го пробаме нашето топче селчани што го направија. Ако чуете силен пукот, немој да се плашите! Нашето топче ќе пука! Браво! Добро ли е, мајстор Митко? Добро. Добро ми. Сега уште да го запалиме питу. Наши се. Се жени и деца. Спасени сме. Аллах е милостив. Испо те, па ја урите, бе. Селото ни го запалија. Одвек во тулипте ни е. Од кое село сте, бе, Кардаштар? Отпуста, река, ефенди. Пуста да остане.
Комити ли ви нападна? Какви комити, ефенди? Селаните, селаните, прси и плева, со вили, со секири, со пушки. Кои што дофатил? Рекав шапан, ефенди. Аз три сараята. Хайде, дайте им вода. И фелшерот, нека ги пребрзе поасално. Искрвара добито. Фелшерот, да дойде ваму. Гледате ли, бре? Гледате ли што прават геурите? Ги скасапија. Узер ги направи нашите кардаши. Долето цака да ни го запустат. Верата ни испоганија. Герките и жените ни ги обесчестија. Сатар! Сатар треба за тие гаурски кучишта! Аллаху акбар, Аллаху акбар! Подруга, хендиле! Вие, ер Ростковски! За жал, господин конзул, јас не знам ништо повеќе од вас. Но како и вие, длабоко сум уверен дека во станието е самоубиство. Да видиме што череше на сетова авалијата. Забележувате ли некаква напнатост у ваде во градот? Аман, кардашлар! Гледате што направи однос. Гледате, аман, кардашлар! Удрете по тој ќаури! Удрете! За честа на долетот! За доброто на исламот! Удрете! Удрете додека има уште време! Гледате ли што се невините граѓани. Без друго неправична и сур... Господа, Валијата! Сакаме од вас да слушнеме, Вали ефенди, што се случува на боиштата во градов. Не располагам со понови информации од оние што ги знаете, господа конзули. А ова мештани не дозволувате да се движиме надвор од Битола. Заради вашата сигурна безбедност, господа. Вие тоа сериозно го зборувате, Вали ефенди? Да, господа. Вие мислите дека сме овде безбедни? Ние ви ја гарантира. Дали очекувате напад на Битола? Подготвени сме да ги пречекаме. Да, тоа е точно. А кога се очекува нападот на Крушево? Кога Бахтијар Паша ќе оцени дека за тоа дошол најпогодниот момент, господа. Никола, ако сакаме да го браниме градот, а градот мора да го браниме, зошто да не започнеме со копањето на ровови? Слушай, Пито, рововите ќе не заштитат, ама ќе не намалат маневарската моќ. Ние мораме да бидеме подвижни да нападјаме од заседа и в грб. Да нападјаме од заседа и од зад грб, ќе си останавме во коријата.
Што мислиш ти, Никола? Мислам дека ровови треба да ископаме. Тие нема да не спречат ако затреба да ги напуштиме. Добре.